сам ден на христијанскиот православен празник во ведение на Пресвета Богородица во храмот, што народот го вика Света Пречиста или само Пречиста, кој спаѓа на поголемите есенски црковни празници што се празнуваат, дојдов во Прилепското село Подмол, распослано на источните падини на Селечка планина, на 30 километри јужно од Прилеп, на само 10 километри југоисточно од регионалниот пат Прилеп-Тополчени-Битола, на самото тромеѓе кое го чинат Прилепско поле, Битолско поле и Маријово. Иако денот беше зимски, студен што се вели, сполајму на Бога во Подмол дојдов рано. Можно е рано, во утринските часови, да го видам, да го запознам подблизу, да дознам нешто повеќе за неговото битисување. Како што ги доодував последните стотина метри од неколку километарски од криволест асфалтиран пат, кој водеше за Подмол, што туку паднатиот снег на планинските засеци на Селечка, како да сакаше да ми помогне што побрзо да пристигнам в село, кај селската чешма, која се наоѓаше на самиот влез на селото, каде што околу неа беа насобрани неколку селани. Откога се приближив до нив и откако, како што се вели, за кратко време си се прикажавме, кои сме, што сме, зошто сум дојден, од кај сум, си го почнавме муабетот на долго и на широко за селото Подмол, за неговото постоење, за неговите селани, за историјата на селото, за маките кои ги поминале селаниве од ова село од памтивека, па се до денеска. Добре дојде во селово, ми рече 70 годишниот Јован Димитриевски. Добре те најдов, му одговорив. Каде си што те нема? Долго те чекаме, пак ме праша. Ова е Владо Димитриевски, другиот до него е Драган Стојановски, третиот одесно се вика Валерий Талески, Љубе Ристецки ни е кмет во селово, а ова е Драги Миновски, наш даскал, иако не е подмолчанец. Ми ги представи неговите соселани на самиот почеток на нашето дружење. Откако 70 годишниот Јован Димитриевски ме запозна со неколку мината негови соселани, кои беа собрани околу селската чешма, налик, како што предходно нивниот соселанец Јован и јас си рекопе здраво живо, со задоволство ги слушнав и нив како и тие за добре дојде ми велеа. Ајде со нас, редно е да си дојдеш и ти дома. Наши сме, како нашто е сапиме, како доморал ден да си во селово. Се ќе ти раскажеме за нашето село, се што знаеме и не знаеме, уште од илимите што се вели, се што било и се што не било и се што ќе биде, ама се да снимиш, се да бележиш, да се види, да видат сите кои сме, што сме, од кај сме и да види цел свет какви домајкини сме, како по старо време, така и до ден денешен, кај не совде во Подмол. Што преживам че лад, а? Не држи се, кремсиш до лавда ти. Аре, аре си тоа, кремиш, за дијето си кремиш. Ајде, дојдаме да те посетиме. Да видиме што преш, како преш и така, немаме нешто. Еве со Зоран да напреме. Вие сте родени браќа? Браќа, родени браќа. Кој е постар? Тој е најстар. Постар? Најстар? Ја сум најстар. Колку си ти помал од него? 5 години. 5 години, а? 5. Одека цело време живееш? Цело време живеам. Што има ново во селово? Ново е тоа, сето старо, што има. Колку мина останавте во селово? Има 120-30 души. Што поработуваш? Земјоделија, што работам и тутун, за друго. Колку имаш ова година тутунче? Па околу 3 тона. А, добро е, добро е. Ко даде или уште има задавање? Па 2 тона дадов, па имам уште. Како помина? По 210. О, машал добро. Колку мина тутун го работите? Па ја жена да и децата, две сини, сино и сната. Так, так. Со брат ти се гледате вака почесто? Па, скоро често. Так. Кој ви е кучна слава на двајчата? Мене ми е Митровден. А тебе? Свети Димитрија. Мене е на Свети Јован. Како различно славите? Е, па така, јас име роден ден и... име роден ден и... и славата. И славата. Так, заедно. Так, а ти?
Ништо само Свети Димитрије, значи, Кучна слава. Так, и Кучна и Селска. Како помина ова година, имаше гости? Не много. Ама тие шо дојда? Тие шо дојда, добро си. Так. За нашето село има многу приказни од видви делина, уште од Илимите, но сите приказни што ќе ти раскажеме за нашето село Подмол, за да ги преточиш во една, предлагаме приказната за нашето село Подмол да започнеш редум да ја редиш од местото викано Павлова Чука, која се наоѓа на 2 километри северно на селово на меѓата помеѓу нашиот атар и атаро на селото Бонче. Нивниот предлог со задоволство го прифатив. И тргнавме кон првата наша дестинација, кон местото викано Павлова Чука. По 30 минути, да речам плацкање со тракторот по селски пат, стасахме во местоста Павлова Чука. Ние се наоѓаме на 2 километри од селото Подмол, кај археолошки локалитет, познат во археологијата како Старо Бонче, а моментално таа се наоѓа во атарот на село Подмол, гробницата стара 4.500 години некаде. Таа се наоѓа пред мене. Навистина се радува што репортажава за селово Подмол ја започнуваме од ова место, од археолошкиот локалитет Старо Бонче. Јас сум Јован Димитриевски, или Јованче, на сум роден од село Подмол. И се наоѓам на локалитетот Павлачука, атарот село Подмол. Селото Подмол го добило името Подмол, имало тројца браќа, и од тие тројцата браќа се поделиле на три различни места. После една година, две, обработување ја обработувале површината околу тоа село, и се собрали и се договориле кој шо и каде. Едниот и другиот рекаве, кај си ти? Сум во ова село, рече, моето село се вика, ќе го викаме Српци, затоа што е направено во полукруг Срп. Другиот брат бил во другото село, вика, моето село ќе се вика Добрушево, затоа што целата земја е убава земја и родна земја. Се што кај шо посадив и посејав е добро. А третото село, или првото, да речам, од моето поколение, Подмол, се вика затоа што селото, она, кај што е сега, тоа е некој сливница река, подмолска река, и во таа сливница река била целата поднорно, водата одела под земја. И многу понор имала и била, се вика, од тоа подмолно местото. Ако згазниш, пропаѓаш во незе. И потоа, значи, што ме понорно местото, подмолно местото и местото, селото ќе се вика Подмол. Да се биде хроничар за едно време минато на една голема селска населба како што е селото Подмол, да ја започнеш таа хроника од милениумскиот археолошки локалитет Старо Бонче, како што го нарекува овој локалитет науката или пак Павлова Чука, како што во отоманските пописни дефтери е заведен, е тешка и одговорна задача, а навистина човек треба да се гордее да се биде на ова место, затоа што археолошкиот локалитет Павлова Чука се наоѓа помеѓу селата Подмол и Бонче, затоа што станува збор за гробница од македонски тип, која според архитектонската концепција е единствена. Составена е од отворен дромос, вклесен во карпа, кој во вид на рампа се спушта во гробницата со должина од 11 и висина од 3 метри.
На почетокот, на засводениот дромос од двете негови страни откриен е ѕид кој во вид на прстен ја опружува целата гробница. Ѕидот е составен од три реда монолитни блокови со 1,5 метри висина. Диаметарот на овој ѕид е 32 метри, а вкупната должина на ѕидот изнесува околу 100 метри. Засводениот дел од дромосот и ѕидот кој ја обкружува гробницата се ѕидани од монолитни гранитни блокови со правоаголна форма, а некои од нив достигнуваат тежина и до 2 тони. Рудникот за овие монолитни блокови се наоѓа на околу 800 метри јужно од гробницата. Тие во амфорни форми се носени до гробницата, а потоа се доработувани на самото место. По засводениот дел на дромосот, констатирани се пред комората која има димензии од 1,5 метар на 3 метри и комората со димензии од 4 на 3 метри, со зачуваната висина од 2 метри. Комората и пред комората се направени од прецизно сечени блокови од бигор со правоаголна форма со димензии од половина метри висина, а должината е меѓу метар и метар и половина. Зачувани се и два мермерани прага преку кои од засводениот дромос се влегувало во предкомората и комората, а на кои стоеле двокрилни врати. Во предниот дел и надвор од дромосот, поточно источно и западно од дромосот, откриени се 8 детски гробови кои според монетите откриени во нив може да датираат од крајот на 4. И 5. век. Според позицијата на овие гробови, може да се заклучи дека гробницата била ограбена и разградувана уште во антиката. Аналогни гробници со овој тип на свод најрано се датирани по средината од 4. век пред нашата ера, по освојувањата на Александар III Македонски. Сето ова што досега ви го раскажав, ме наведе ова хронологија да ја продолжам на ова култно прилепско село со црквата Свети Димитрий, која се наоѓа на влезот во селото, покрај патот што води до селото и е една од трите најстари цркви, чие многовековно обстојување на селото Подмол тесно се поврзува не само со средновековниот, ранохристијанскиот, римскиот период, туку и со старомакедонскиот, чии археолошки остатоци се уште може да се видат во дворот на оваа селска црква. Некои автори сметаат дека представува ранохристијанска базилика, чии темели датираат од времето на Јустиниан I, император на Источното Римско царство, основач на автокефалната архиепископија Јустинијана Прима, поточно речено од 565 година, во обзновена во 1020 година за време на Василиј II и во обзновена последен пат во 15. век, за жал денеска во ваква состојба, иако мештаните на селото Подмол неколку пати сакале да ја обноват, но секогаш од властелите кои владееле во овој дел од Македонија, одговорот бил негативен. Втората половина на 19. век за Подмол е период на обновување на селото, испразнет по задушувањето на неколку побуни на населението во Прилепската каза против турските бегови Аги и Башибозук. Меѓу првите знаци на обнова на селото, секако се изградбата на скромни сахрални зданија врз предходно разорнатата црква Свети Тодор, која постоела се до 1917 година, а врз старите темели во 1928 година е изградено црковното училиште. Потребата за поорганизиран црковен живот ги наведува мештаните од Подмол во 1936 година да ја изградат денешнава црква Свети Димитрија, чии ктитори се запишани на мермерната плоча на самиот влез на црквата. Еве денес на овој голем христијански празник Пречиста се наоѓаме во дворот на храмот на црквата Свети Димитрија во населеното место Подмол и привлегувањето во кругот, да речам, во дворот на ова црковно светилиште, моето внимание го привлече една плоча на која што ќе се обидам еве да прочитам што пишува.
Родом из Јаковља, близу Алексинца, дојде за учителја овде господин Миодрак Милосављевић, 28.5.1932 година. Са добрим подмолцима реши да се подигне ова црква. Село даде 60 товари пшеница и 500 динари, а околна села 120 товари жита с муком и верум у Бога. Озидаше ову цркву јула и августа 1936 године за 40.500 динара. Награда им беше спомен вечни. Цркву освети епископ Николај 8.11.1936 година. Јас сум Ристески Љубе, живеам и работам во селото Подмол. Тука и сум председател на местната заедница моментално. Така да селото наше се наоѓа на далечина некаде, туку 30 км оддалечено од Прилепје. Ваќаме дел од Пелагонија, дел од Мариово, така имаме поле за работа. Па селото има околу 30 на куќи, што живеат тука околу 120 на жители некаде, кои живеат и работат тука моментално. Имаме и доста што се враќаат од градот во летниот период, работат тука земјоделие. Па на север се наоѓа селото Бонче, од јужнава страна Мусинци, тоа е Битолско, на запад Канатларција и Марул и Лопатица на исток. Па комуникацијата е добра. Поврзани сме со асфалт, со Прилеп, значи имаме добра комуникација. Дека на подрачјето на селото Подмол постоел организиран живот уште од древните антички времења, сведочат неколкуте местности како што се Браненица, Голем дол, Стари Лозија, Кутлишта, Вириште, Мера, Ледина, Джакоец и други. Еве на ова место овде кога што се наоѓаме, по сказни од старите луѓе, се кажува дека имало манастир негде изграден во 3-4 век. Е сега тие, тоа тука не постои ништо, ама има доста дел од чешмите што некогаш ги градел ага некој во Турската империја. Ќе ви покажеме дели од нив да видите старата чешма на селото. Таа е најстарата чешма некаде во ова село, да се види. Првпат селото Подмол, како во устните преданија, така и во пишаните, материјалните документи и артефакти, во вистинска смисла на зборот, се спомнува во мноштвата црковни повелби на Слепченскиот манастир, кои датираат од првата деценија на 10. век, и црковните записи кои датираат од византијскиот период, поточно речено од 1020 година, за време на владењето на византијскиот император Василий II, а посебно во црковните повелби на царот Стефан Душан од 1331 година, царот Стефан Урош V Неманич од 1356 година, во црковните повелби и од македонските властелини кралот Димитрија Волкашин од 1365 година, како и од македонскиот крал, кралот Марко од 1371 година. Првите податоци за селото Подмол се содржат во пописниот отомански дефтер број 44 од 1582 година, каде што во овој дефтер селото се спомнува како Подмол, во која имало 69 христијански домаќинства. Во овој дел овдека бил агата, имал кула агата и се качувал на најгоре на кулата. Од тука го гледал цифригот, цифригот стои, се држи. Овие кои ќе од овдека нагоре, по нарасна што се багрените, се тоа околу еден хектар место. И тој ги пратал аргатите тука, кај што работат, цело поле тука на одреден начин го викале тоа поле. Чешмите овие, две, три чешми кои што имале тука, и овие куќи се направени после од кога е купувало ова место, тоа се продало на христијаните кои што биле тука, го купили или избегале, а гејте тоа воопште не го знаеме, направени се една, две, три и остатокот на куќите. Ова куќа е моја, 1912 година е направена и е обновена матре и така е заштитена. Идам од време на време, од неделата, еднаш или на месец еднаш, да видам
да видам да не од тока едно друго да не се оштети и си ја чувам така, разбира, за да ете да имам некоја наследство што имам од родителите. Инаку баш мене ми е симпатично да решам ја сака, градено на старски начин на зидење и наследството од дедо, прадедо, тоа 100 години отприлика е. На ми остани така, ми топлина ми цава во душата што ја имам така и ќе. Пред Втората светска војна подмол број 56 куќи со повеќе од 500 жители. И покрај плодното поле, сепак традиционалниот печалбарски начин на живење не се променил. Гурбетиството од година во година се поголем замах земало. Печалбарската традиција, рече се, и никогаш не прекинала. На гурбет оделе намногу во Белград, Софија, Букурешт и Стамбул. Еве денес овде се наоѓаме во населеното место Подмол во Прилепската околија и оваа наша посета на ова прекрасно населено место сакам да искористам да кажам неколку зборови во врска со печалбарството на македонскиот народ, односно за печалбарските судбини кои го снаште, да кажам така, македонскиот народ во изминатите децении па и векови. Имено се поставувало прашањето, луѓето си поставувале прашања како да се преживее, како да се прехрани многушленото, многудетното семејство, како да се направи куќа, како да се направи свадба или, кратко кажано, како да се надмине постојната тешка финансиска состојба. Значи, ова се само извадоци од многобројните прашања кои што си ги поставувале луѓето и кои што својата желба и излезот го наоѓале во печалбарското патување, да кажам така, обично во прекуокеанските земји, пред се во Америка, Канада, Австралија, а подоцна и во Нов Зеланд. Истражувањата на соодветните служби кои што се занимавале со таа дејност покажуваат дека бројот на печалбарите постојано растел, се зголемувал се повеќе и тоа предизвикало вистински пустош во македонските села, а особено тој пустош се чувствувал и ден денес се чувствува во населените места кои што се наоѓаат во планинските и во подпланинските предели. Од тој пустош, да кажам, останале стари куќи во распаѓање, меѓутоа и многу нови, многу здрави куќи останале без луѓе. Во тој контекст, многу од овие печалбари кои што заминале искажувале многу мисли своји соочувајќи се со тој тежок печалбарски живот и од некој анонимен автор од овие печалбари кои што со децени и со векови ги напуштале своите дедовски и своите татковски огништа, ја пласирал песната «Бог да бие, кој прв спомна за печалба, туѓа земја Америка». Има една работа која што би ја споменал, дека многу од фамилиите кои што имале своји печалбари, добиле и соодветни прекари кои што останале со децени и со векови, после заминувањето на печалбар на нивниот член, и така се спомнуваат многу фамилии кои што се нарекувани Американли, Румули, Стамболи и така натаму. Печалбарството како појава, да кажам, влијаело на севкупниот живот, на многу сегменти од животот во ова наше македонско поднебје. Имено тоа влијаело пред се на демографијата, односно на демографската состојба, влијаело на економската состојба, на културните навики, внесување на многу од западните вредности овде во наше македонско поднебје. Тие луѓе кои што заминале на печалба, доаѓајќи овде во својот роден крај, инвестирале во изградба на многу сакрални објекти, на цркви, на манастири, организирале културни и спортски манифестации, формирање на клубови, донесле некои нови начини на облекување, начини на уредување на домовите и така натаму. Според одредени истражувања, најголемите печалбарски селувања, би кажал, некаде биле во средината на 19-тиот век па наваму. Многу од печалбарите за време на летните периоди, обично кога се правеле свадби, си доаѓале да учествуваат и да бидат дел од таа свечена церемонија од свадбите на своите најблиски. Во оваа пригода би го спомнал познатото македонско оро Тешкото, кое што потекнува од Мијачкиот крај
и кое што станало символ на тешкиот печалбарски живот на македонецот. Имено, кога се играло тешкото, обично тоа било пропратено со силни емоции, со восници и тага по печалбарите кои заминувале и кои ја напуштале својата родна земја. Антологиската песна «Тешкото» од гениалниот македонски поет и врвен литературен деец Блаже Конески е инспирирана токму од ова македонско оро «Тешкото» и според неговите лични сведочења, инспирацијата за пишување на оваа песна «Тешкото» ја добил за време на окупацијата од Втората светска војна во Прилеп 1942 година, кога, значи, за време на таа окупација не смеело да се свири со зурли и тапани, и македонците го играле орото тивко и без музика. И оваа песна, Блаже Конески, значи, ја напишал 1946 година, а ја објавил 1948 година во неговата позната збирка песни «Земјата на љубовта». Кога секој добронамерник ќе дојде во Подмол и кога ќе прошета низ некогашните селски сокачиња и пачиња, ќе се воодушеви од остатоците од некогашната стара традиционална македонска селска архитектура со големите селски дворови, каде на северната страна се наоѓаат семејните куќи, повеќето со приземје, а некои се со приземје и кат, и ѕидениот камен, ѕидовито пашени со вертикални и хоризонтални греди и летви, надворешно не малтеристани, а внатрешно малтеристани со варов малтер, со една голема и две помали одаи, со бунарот кој секоја се наоѓа на јужната страна на дворот, со плевните, трлата, понделите, со стежерот, со срцелото кое денеска, иако е празно, порано било преполно од народ, од каде што од него и кон него воделе сите селски сокаци, сокачиња и пачиња, со еден збор, со сета она селска идила. Јас сум Валери Талески, роден во Прилеп, по мајка од село Дујње, по татко од село Подмол. Чест ми е задоволство што токму овде се најдувам пред мојата предродената кујче на мојот татко, кој за жал е починат. Мојот татко Димитар тука е многу кратко живеен, до неговата 20-та година после живеел во град Прилеп. Значи, кога ќе ми се пружи прилика, редовно доаѓам во родните села на моите родители и стварно ми е чест и задоволство, се осеќам исполнет стално кога ќе дојдам во овие две села. Значи, стварно на сите мои роднини пријатели би му посакал да дојдат во своите родни места каде што се јас денеска сум стварно исполнен затоа што првпат во мојот живот се најдувам пред мојата куќа каде што е мојот татко роден. Исто така ми беше доживување што бев на локалитетот, археолошкиот локалитет на Старо Бонче, значи она е да го видиш и да го доживееш, затоа што имаме пребогата историја, а доволно не си ја познаваме. Затоа на сите роднини пријатели му посакувам да дојдат да ги посетат овие така речи напуштени места. Мештаните од селото Подмол ми раскажаа многу, многу други приказни за минатото на нивниот роден крај, преку нивните лични сеќавања различни по време и простор. Јас сум Драган Стојановски, по потекло од село Подмол, живеам Прилеп и рече ова куќа е од дедо ми, ради потекло од тука татко ми и направи викендица. По селото убава, природата е добра, местоположбата е добра на селото, вода има, струја има. Драги мои, посебно на Подмолчани, каде и да се наоѓа тие, им препорачувам да дојдат во нивното родно село, во нивниот роден крај, да бидат и тие делот непорекливата драгоцена слика за Подмол, низ времето, надополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село, со надеж дека меѓу помладите подмолчани, по раѓење или по потекло, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања, изнесени, делумно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубав и труд, и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната прав на заборавот. Нивното родно село Подмол.